best in the universe. Check it out. За ода Фиджи. Сега играме Ultra Street Fighter 4 онлайн. Ова е моето прво YouTube видео. Па да видиме што ќе биде. Ово ми е многу милен карактер. Со него си играм. Да видиме што ни се падна сега. Личи на добар играч според поените. Швегианец некој, ајде да видиме. Ајде, опа. Ајде, зони ни малце, ајде. Не. Не се договоривме така. Леле. Кутриот тој. Да, ќе го видиме. Сега ќе му се отворат чакрите. Ајде. Така, само фокуса так. Да, ова. Уф, ме грабна. А! Не. Ле. Ајде. А, си спострав. Е, се е мој. Ај, умрене. Ајде, оп, рипни. Рипни. Ах, мислев таа магијата гута. Ајде. Прва е моја. Ја играм веќе година, две. Ама љубител сум на тепачки игри, како и на Tekken играта, меѓу другите. Па си играм со странци, пошто кај нас сцената е нели многу лоша во тепачките игри, играат само LOL, Dota и Counter претежно. Така да барем има со луѓе од странство да си игра. Ајде, втора битка. Оф. Не, фокус. Оф. Не, мој фокус, бе, не, веќе. Ао, рипни. Не, грабови не. Не, шо ќе ти си, глупост. Оп, а, не, грешка. Оу. Ей, бекдеш напред, педе. Комбо. Оф. Така, бате, тука. Тука те чекам. Ле. Бати ме. Втора е моја. Ајде, нова борба. Јас не сакам да ги менјам од одма ликовите додека играм. Речеме, сакам да изиграм едно, ако тепам, да поведам барем едно 3 до 5, па после менувам. Сега за сега, ако тепам оваа,
Oznake s menom drugde. A mi ovaj nešto ko da se zajebava. Malce taka. Kontratacu! Nebe, fokus pa ti! Lelele. Nemoj da ripaš! Ne ripaj! Nemoj! Ne je zdravo, gled! Ah! Оф, бра. Уу, а не саказнуваш. А мы зато ова ты саказ. Не, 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 не собраны. Ох, ох. Ах, супер, от направи го! Ах, ни... Сега малце по-слабо коментирам, пошо... Се фокусирам овде. Јеј, тепавме три. Ајде, сега съм мојот второ милен лик. Добре, не ме кикна, не се откажу. А да мислам со него, ќе ни иде малце по-слабо. Затоа што... А и овој јамејканецов ми е слаба точка. Треба почесто луѓе да играат те пачки игри. Не заземаат много долго време. Компетитивни се. Интересно. Ајде. Аха, ева го. А, овој ќе ме јаде се. А ја јаш. А так. Ла-ла бе пририпа. Не. Ука бе. Ајде бе. Оп, рипни, ајде. Антиер. Ах, да. Човек да се фокусира. Заеба не ой лик. Диджей. Нек мене. О, не успе, а? О, да го ебам газ. Оф, леле, леле, леле. Не, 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 ой такви. Уф. Е, тоа е тоа. Заебан, ево е, ликов. Ништо. Ај уште една да пробам с Ревенга. Ревенга да го направиме. Нема ме кикнеш само. А така. Нема да бегаш, кај ќе бегаш. Е, тука. Ајде уште оваа борба. Сега ќе го папаш. Оф, оф. Не.
Токун се извинувам на вулгарностите. Не. Е, так. Е, так. И ти се какам у диджей. Само ти фокусирай. Не, нема со... Нема со фокус. Со фокус и нема. Нема фокус. Толку ти веш, толку е знаење. Крхко е знање. Тоа е то. Дички, било ми е шо ме погледате, знам дека е кратко. Ова е само прова. Па се надевам дека, е, ме кикна пошо. Многу лошо играм и едноставно не можеше да ми издржи. И ме тргна од игра. Шо да правим? Се гледаме, следеки пут. Поздрав!